Ирина, добре ни дојде во Бекстејдж. Ова е твое прво гостување во оваа нова 2022 година. Па кажи ми како ја дочека истата. Фала за поканата. Драго ми е што прво гостување ми е токму кај вас во Бекстејдж. 2021 ја дочекавме многу тинејџерски, би рекол. Бевме кај колегата Жаре во Битола. Они таму играат кабаре веќе цела година. И на покана на колегата Жаре отидовме, супер е, кој не го гледал некој оди некако гледа во Битола кабарето, без пари реклама. Поздрав до газдата и нека се спреми следен пат кога ќе дојам за оваа бесплатна реклама. Супер им беше програмата, таму учествуваат доста познати личности, глумци, пејачи, танчери од МОП и супер си поминавме, супер журка направија, така да бев во Битола. Се договаравме за интервју, ми кажа дека цела зима си во Маврово и дека си инструктор по сноубординг. Па кажи ми нешто околу тоа. Тоа ти е она хоби, тоа ќе пробаш да го претвориш у полупрофесионално нешто такво. Долги години нели бордам и лани, во време на пандемијата која ништо не правевме, ми се правеше нешто и решив као малце да се надоградам у тој чекор. Отидов и полагав за сноуборд инструктор и од лани веќе втора година со зимно време сум сноуборд инструктор во Маврово. Гледам таму да го поминувам поголемиот дел од слободното време, нормално. Дали не може тоа да ми биде на прво место, ама некој е добро трето место е сноубордингот моментов. Ако ги рангирам моите обврски и професии. Така да, да, таму секој што бил на планина и тој што не бил знае дека на планина е 6 пати пугаво негово град, поготово во зимските месеци кога е многу загадено. Има ли голем број на кандидати или кандидатки? За сноубординг или општо? Да, има доста луѓе, има голема заинтересираност со тоа што нели ние сме дефицит од сноуборд инструктори во Маврово, така да да, има луѓе и она тен ми е драго кога го ширам тој култ, она како увек скијачите и сноубордерите се у некој клинч, у некој биф. Као, дали е боље да се вози сноуборд или ски, јас нормално скијачи не почитувам. И мислам дека е сноуборд многу боље да се вози. И она секогаш кога учам некој нов, кога го навлекувам, би рекол, на сноуборд, она големо е задоволството затоа што ја шириш фамилијата на сноубордери кај нас. Како што напомена, актерството ти е на прво место. Моментално се наоѓаме во театар комедија и гледам дека сцената овде е подготвена веќе. Кажи ми за каква представа станува збор. Да, сега моментов сме у средина на дневната соба на Пиер Брошан. Вечер играме вечера за глупаци. И ова е многу специфична и интересна представа затоа што еве во моментов кога што гледаме, се наоѓаме у средината на станот и публиката седи горе на сцена, не седи доле во публика, туку седи околу цел стан. И од кај да гледаш представата, секогаш ја гледаш од различна перспектива. Например, ако ја гледаш од дневната, ти е као еден кадар да гледаш, следниот пат ако дојаш да гледаш, можеш да гледаш од кујна и да гледаш друг кадар. Во зависност од тоа каде седиш, различно ја гледаш и доживуваш представата. Ова е еден, би рекол, деконструиран водвил, затоа што во водвил знаеме дека има многу врати и соби, ние некогаш не гледаме во класичниот водвил што се случува во соседната соба, а во оваа постановка на вечерашната представа гледаме што се случува и во другите соби, затоа е многу интересна за гледање и кој не ја гледал го поканувам да дојде да види следниот пат кога ќе биде на репертуар. Вечера за глупаци, на кого се лодира? Кои се глупаци? Глупаците сме сите ние. Значи, представата е тоа што најпаметниот си станува собствен глупак во собствениот стан, во неговото место. Или оној што се исмева со глупаците, самиот станува глупак. Нели, како и во животот. Што ако ти додала тоа улога која што еве не ти се допаѓа, не се пронаѓаш во неа, или може би да си во љубовна врска со некоја девојка што не ти се допаѓа, се треба да се додворуваш или да ја бакнеш. Како менаџираш со своето однесување, со емоциите во такви ситуации? Тоа ти е, затоа учиш занаето, ствари. Тоа е занаето. За не секогаш кога ќе се чувствуваш среќен да бидеш среќен, не секогаш кога ќе се чувствуваш тажен да бидеш тажен и не секогаш девојката во која ќе се заљубиш да е навистина да можеш да се заљубиш во неа. Така да тоа е занаетот наш, тоа е нашата професија. Ништо ќе си замислуваш друга, ќе си замислуваш кога си бил заљубен, ќе се повикуваш на твоје искуство, на твоје чувства, ќе пробаш да останеш фокусиран, сконцентриран и најдобро што можеш да го изиграш тоа према човекот кој што ти ја даден.
Така да, тоа е занаетот. Не секогаш ми се плаче, па морам да плачам на сцена. И не секогаш ми се смее, па морам да се смеам на сцена. Така да, да, заради тоа учиме факултет. Со оглед на тоа што вашето шоу се вика наискрено, смиташ ли дека на нашата естрада естрадните умитници се доволно искрени? Па, не сметам дека никој, тоа е, сметам дека никој не сме искрени. Значи, нит ние, нит новинарите вие, нит камерманот, никој. Реално, да бевме искрени, никој од нас немаше сега тука да седи. Така да, тоа е, не, тоа е една као наша филозофија длабока, дека таму ни тргне името, дека ние, уствари, никој никогаш кога се појавуваме било каде, не сме искрени. Никој од нас. Секогаш сакаме да се прикажеме во некое светло. Сега, колку е тоа поблиску до нас и не, сега ова е моје мислење и онака зборам. Значи, не е дека со сите е така. Некоја моја филозофија кажува. Од кај не излезе името наискрено. И заради, баш заради тоа крестиме наискрено, него крестиме искрено. Пошто искрено е сега како што сме. А ако сме наискрени, би си ги кажувале веројатно работите што ние си ги кажуваме во шоуто. Она, знаеш, ако те нервира некој или ако имаш некоја забелешка да му ја кажеш. Така да од таму тргна целата поента дека уствари во нашиот етер фали повеќе искреност. Повеќе да бидеме сами себе и мислам дека луѓето се плашат дека повеќето од публиката ќе им суди ако го покажат нивното вистинско лице. Ама да, може се управо, може не, ама она, шо имаш да изгубиш. Мислам дека публиката и луѓето сме стигнати веќе на некој високо културолошко ниво за да можеме да почнеме да се однесуваме на пример како што се однесуваат на запад и да бидеме искрени и да се покажеме кои сме со нашите мани и со нашите предности. Мислам дека тоа е баш посладко и по симпатично и поискрено отколку да се представуваме какви што би сакале да бидеме.